Претседателот на владата за спроведување на изборите Емил Димитриев денеска оствари средба со Самуел Жбогар, шеф на делегацијата на Европската Унија во Република Македонија. Соговорниците ги поздравија позитивните односи кои постојат помеѓу Република Македонија и Европската Унија и ја истакнаа својата посветеност за нивно унапредување во секоја сфера од взаемен интерес. Беше потенцирана стратешката определба за членство на Македонија во ЕУ, при што соговорниците ја афирмираа заложбата за продолжување на заедничката соработка, која е од значење за реализација на европските интеграции на нашата земја. Димитриев изрази благодарност за соработката со Европската Унија во реализацијата на реформите, кои се значајни за унапредување на стандардите во сите општествени сфери. Тој ја истакна и посветеноста на владата за спроведување на фер, кредибилни и демократски избори, како единствено решение за политичката криза. Од негова страна беше акцентирана и посветеноста на владата за реализација на програмата и проектите кои имаат реална корист за сите граѓани. Жбогар истакна дека ЕУ и понатаму ќе продолжи да дава поддршка во реализација на реформите во нашата земја.